На следните избори одиме со целосна еднаквост. На листите 50% од кандидатите ќе бидат жени. Најави денеска председателот на социјалдемократите и премиер Зоран Заев. Во своето обраќање пред форумот на жени на СДСМ насловен 20 години, чекориме на патот на еднаквоста, премиерот истакна дека потребно е целосно спроведување на Истанбулската конвенција. И тоа не само во рамките на неговата партија, туку многу пошироко. Според првиот човек на социјалдемократите, иако е потребна уште работа, вели досега успеале да ја исправат неправдата со платите, а дале и неповратни средства за почнување бизнис на жени од руралните средини. Ние сме предводници и на концептот 50-50 на застапеност на жените во политиката. Не како бројка, туку како суштина, како квалитет. И кога, ако не денеска, да кажам дека ме имате на ваша страна, на следните изборни листи, Социјалдемократскиот сојуз ќе има 50-50, целосна еднаквост. Македонија во НАТО влегува со жена министерка за одбрана. Ова е пораката која денеска ја испрати подпредседателката на СДСМ Радмила Шекеринска. Пред присутните истакна, промените бараа заедничка храброст. Покажавме храброст, затоа беше можен и државниот успех. Токму оваа влада и собрание ја ратификуваа Истанбулската конвенција и им го вратија на жените правото да одлучуваат за своето тело и за своето здравје. Токму во тој мандат, кога жена ја води одбраната, успеавме нашата држава да ја внесеме во НАТО. Успеавме да го зголемиме буџетот. За патот на Македонија кон НАТО се говореше и вчера на трибината на социјалдемократите во Велес. Премиерот истакна дека Шпанија во скоро време ќе го ратификува протоколот за членство на Македонија во НАТО, а тоа му било потврдено, како што рече, и во телефонски разговор со шпанскиот премиер. Уште Шпанија и Франција се двете земји кои останаа да го ратификуваат протоколот. Според најавите кон крајот на овој или почетокот на идниот месец, Франција треба да го заврши процесот. Полноправното членство на земјава во НАТО ќе треба да се случи некаде кон февруари следната година.